Дали ми бев повикан на распознавање на вториот нападател, бев во полиција, само вториот нападател уште не се појави и не може да го најде, така да вториот нападател. Дали се чувствуваш загрозен, како што рече адвокатот, дали ти се заканува? Се чувствувам. Откако била закани? Дојувам на месенџер, на Инстаграм, социјални мрежи, закани на коментари, се читаме закани кај што сака да ни убиет, така да не се чувствувам окей. А добро, пријави не? Да, пријавено е во полиција и пред месеци, и сега пред брзо е пријавено, редовно си пријавуваме, пријавено е во ОСЦЕ, пријавено е сегде, така да. Како пристигуваш во Македонија под овој закон? Стојам нормално. Со надеж дека нема да не убиет следно. Ни да не треба обезбедување тука, зашто не побараш од мовара заштити, имаш таква законска можност. Се надевам дека тој ме нанапред. Имаме некој поотворено мислење, не треба да се тепаме заради некој национално чувство. Се деси инцидент, се надевам да не се повтори за никој. Ради тоа што не е убаво никој да е тепан и маловажен ради своја национална припадност или така. Имаше многу шпекулации во јавноста дека ти практично си бил навреден на таа тепачка кога се случила, но дека причината не била националната припадност. Била некои си ваши односи од претходно кои сте ги имале нарушени? Се знаеш ли со напаѓачот од претходно? Сте биле ли пријатели? Јас ќе му одговорам на тоа прашање, се извинувам. Дозволете, Не, јас не можам да ви дозволам затоа што таквите факти се факти кои што треба да се утврдат во една законски уредена судска постапка. Добро, може да одговори дали се знае со Еве напаѓачот јас ви од одговарам. претходно, зашо ви е проблем? Јас ви одговарам, нема потреба. А се знае ли? Може да одговори. Може ли да ми дозволите само да ви одговорам на прашањето? Како прашање господинот. Дали се знае или не се знае на таа околност, Пендиков има даден одговор во обвинителството и ќе даде одговор пред судот во постапката кога ќе биде сослушуван во својство на оштетен. Ќе имате можност, вака сега, ќе имате можност како цела јавност што има можност. Се плаши да одговорат? Ма јас не се плашам, нема зашто да се плашам. Вака сега. Таквите факти и околности треба да бидат утврдени во законски уредена судска постапка. Ме разбирате што ви кажувам? Една работа е давање изјава на новинари, а друга работа е давање исказ пред суд. Затоа ве молам, ќе имате можност, се надевам дека ќе имате можност во септември на 21 да го слушнете одговорот на тоа прашање во судницата кога Христијан Пендиков ќе го дава својот исказ пред судот. Сега јас ви благодарам, Пендиков мора да се врати назад денес во Софија, бидејќи се уште му трае лекувањето и повредите на грбот се уште не му се заздраве. Уште утре веќе има закажано прегледи на кои што треба да присуствува. Ви благодарам.